Дамаска, кажете ми како младински активист, каква е ситуацијата со иселувањето на млади луѓе? Од Охрид ве загрижува ли за тој податок како човек кој што секојдневно е со младите, кој што работи со нив? Од моето искуство и од секојдневниот контакт со младите лица можам да заклучам дека ситуацијата од ден на ден станува се позагрижувачка и жалосно е што младите луѓе веќе на никој начин не гледаат можности за екзистенција во Охрид од познатите економски причини, меѓу средношколците, посебно владе мислењето дека по завршувањето на нивното средно образование или по завршувањето на високото образование, секој од нив сака да си го најде патот некаде надвор од Охрид и надвор од Македонија. Статистиките се загрижувачки и понатаму, според информациите кои ги добиваме, сме високо рангирани по иселување, така што сметам дека доколку наскоро нешто не се преземе во однос на ова прашање, од Охрид ќе се заминат и оние млади кои што се тука. Кажете ми, што како младен активист, какви мерки, што вие правите, што работите со младите на некој начин, за да не за да ги задржите овде, туку за да секојдневието им го направите малку поразлично? Па ние организираме различни работилници, мотивацијски настани, држиме предавања за тоа колку е важно тие да останат овде, да ги одржуваат на некој начин веќе постоечките нивни врски со семејството, со роднините, со пријателите, меѓутоа кога тие самите веќе гледаат дека овде нема никаков излез, сето она што ние го правиме дава искрено многу малку резултати, како што кажав, состојбата веќе се позагрижувачка. Има ли интерес кај млади да се вклучат во такви активности или се помалку? Се помалку. Се помалку. За жал, поради економскиот момент, кај младите преовладува паричниот интерес за секоја друга, за секоја активност, што и е разбирливо. Што институциите прават да го спречат овој негативен тренд или феномен? Па, очигледно е дека не прават ништо или ако прават, тоа е многу малку и незабележливо и невидливо. И наместо да се преземат разни политики на економски и на материјален план за да останат младите овде, напротив, одливањето на мозоците е се поголемо секој ден. Што според вас треба да се направи? Што треба да направи? Па, за Охрид би било најдобро да почне полека да си ја враќа она своја некогашна стара слава на економски гигант. Сигурно кога би се отвориле повеќе фабрики со посигурна, постабилна плата, младите или најголем дел од нив би и решиле да останат овде. Меѓутоа и младите луѓе треба да бидат свесни дека предприемничкиот дух, што секој веројатно од нас го крие, треба да биде и некој лајтмотив за понатаму, значи да не чекаат се да им се пружи од државата, туку на некој начин да почнат и сами од себе да покренуваат некои иницијативи и да го зголемуваат своето ниво на обштествена одговорност. И само што вас, дали во вашата средина, во твојата средина веќе знаеш млади луѓе што веќе си заминаа? Многу. Многу, за жал. Таква е ситуацијата со која што се соочуваме. Нема ништо освен семејството што би не задржало овде. Што мислиш, што ќе се случи во наредниве години, во наредниот период, дека ситуацијата ќе се влошува или... Па доколку не се преземат некои по конкретни активности, сигурно дека само ќе се влошува, нели самите статистики кажуваат дека сме во ризик да станеме земја на стари луѓе. Значи, Македонија старее, а не се подмладува.